Денот на словенските просветители Кирил и Методи. Свети Кирил и Методи се македонски браќа од Солун во 9 век, кои станале мисионери на христијанството помеѓу Словените од Голема Моравија и Панонија. Преку нивната работа тие влијаеле врз развој на сите Словени, поради што ја добиле титулата Апостоли на Словените. Тие се заслужни за изумување на глаголицата, првата азбука искористена да се препишат на старословенски јазик светите книги. По нивната смрт, нивните ученици ја продолжуваат нивната работа и дејност помеѓу Словените. Двајцата браќа се почитувани од Источната православна црква како светци со титулата еднакви со апостолите. Во 1880 година папата Лав 13 ја вовел нивната слава во календарот на Римокатоличката црква. Во 1980 година Јован Павле II ги прогласил за созаштитници на Европа. Кирил и Методи, минаа векови долги и уште многу ќе минат, вашите имиња светли никогаш нема да загинат. Посветли ликови за нас нема под небесен свод. Азбука вие му дадовте на целиот славенски род. Добар ден, наставничке. Кирил и Методи. Минаа векови долги и уште многу ќе минат. Вашите имиња светли никогаш нема да загинат. Посветли ликови за нас нема под небесен свод. Азбука вие му дадовте на целиот славјански род. Чао, наставничке! Свети Кирил и Методи. Минаа векови долги и уште многу ќе минат. Вашите имиња светли никогаш нема да загинат. Посветли ликови за нас нема. Нема. Под. Нема под небесен свод. Азбука. Азбука. Вие. Вие. Му дадовте. Му дадовте. На. На. Целиот. Целиот славјански род.